Две кривични пријави против Оливер Спасовски, едната за несовесно работење додека бил начело на МВР, а другата заради злоупотреба на службената должност како председател на влада. Техничкиот министер Наке Чулев тврди дека Спасовски на три лица со безбедносен ризик им дал работни места во Министерството, спротивно на одлуката на владата и одлуката на Агенцијата за национална безбедност. Истите лица се распоредени крај на декември и едното лице е распоредено на 2 јануари, значи само ден пред неговото назначување за технички премиер. Чулев исто така обвини дека Спасовски заработи кривична пријава и за злоупотреба на службената должност како председател на влада. Владата поништи 5 решенија, меѓутоа веднаш потоа во службениот весник излезе одлука на влада која што беше фалсификувана дека се поништени 142 решенија. При што е направена злоупотреба на службена должност како председател на влада со фалсификување на службен документ. Предходно Чулев обвини дека Спасовски направил прекршување на законот со тоа што во новата систематизација на МВР не ја ставил единицата за беспилотни летала, што било дел од управата за безбедност и контраразузнавање. Државата ова единица ја чинела многу пари, а во хангарите стојат дронови за чие одржување се плаќало околу 2 милиони долари.